Искрено дека последниве денови се чувствував некако заборавен и напуштен. Пред недела дена ми избега Груевски од прва изборна единица. Пред три дена ми избега Никола Поповски од студио. Но денес е тука моето семејство и денеска сте тука вие, моето најшироко и најдраго семејство со кое заедно ја биеме битката до конечна победа. На почетокот два збора за најдобриот можен тим кој опозиционата коалиција предводена од СДСМ можеше да го состави во првата изборна единица. Листата на кандидати, од кои секој има долга листа на тоа што правил предходно во животот, луѓе со CV, луѓе со респект во средините во кои живеат и работат, луѓе кои имаат приватен, професионален и политички интегритет. Тоа се овие луѓе, тоа се моите другари, со кои ќе направиме најголемата разлика до сега во историјата на парламентарна Македонија. Накусо, јас имам обичај да кажам, и тоа е реченица која сум ја купил од Зоран Заев, да ти е мерак да ги гласаш. Драги пријатели, листата на приоритети на новата влада предводена од СДСМ по 11. декември е долга, меѓутоа на врвот најгоре е темелна реформа на најважните институции кои се сега целосно партизирани и сигурно не работат во интерес на граѓаните на Република Македонија. Прва работа која ќе направиме по 11. декември ќе направиме генерален реизбор на сите судии и обвинители, затоа што сегашното судство е срам за Република Македонија. Во контекст на оваа мерка, исто така едно од првите работи што ќе направиме по 11. декември, ќе го продолжиме мандатот на специјалното јавно обвинителство и ќе воспоставиме специјални судски одделенија во сите инстанции, се до Врховниот суд, кои ќе ги процесуираат предметите од СЈО и нема како сега да ги одбиваат уште на самиот почеток. Тоа ќе бидат судии со интегритет, со знаење, тоа ќе бидат професионалци кои ќе работат во склад со уставот и законите, а нема да примаат нарачки од партиските штабови по телефон за долгогодишни роби како што е сега. Почитувани пријатели, еден од приоритетите кои го зборуваме постојано изминативе години, затоа што многу страдавме во таа сфера, е нулта толеранција за криминалот и корупцијата. Тоа ќе оди во две насоки. Прво, сите овие досега што ја пљачкаат државата мора да одговара до последен, од врвот до последниот криминалец. И второ, по 11. декември, следната власт предводена од СДСМ нема да толерира криминал во своите редови меѓу високите функционери, затоа што нивна единствена задача ќе биде да работат за граѓаните, а не за своите фамилии и собствените бизниси. Кој да е по 11. декември, нема да помине неказнето само затоа што е припадник на некое семејство, само затоа што е висок функционер, па бил тој министер, пратеник, премиер, председател. Сите ќе одговарат затоа што ние не сме исти како овие мафијаши. Драги пријатели, посебно ми е чест кога зборувам за кандидатските листи и не само во првата изборна единица, дури и повеќе и во останатите изборни единици, во сите шест изборни единици, тоа е мултиетничноста на нашите кандидатски листи, затоа што таква е и Македонија. Ако сакаме да ја задржиме државата, мораме да сме заедно, затоа што сите страдаме независно од етничка, религиозна и партиска припадност, од истите режимли, од истата диктатура, и ако не бидеме заедно, верувајте ми дека тие ќе не потопат целосно, ништо нема да остане од Македонија. Оваа политичка структура предводена од СДСМ секогаш во историјата од 90-та до денес била позната по таа своја специфика, имала присуство и на останатите етнички заедници, не само на македонската. Овој пат отидовме чекор подалеку и направивме листи кои навистина ја одразуваат мултиетничката реалност на целокупното наше општество. Тоа е нашата најголема вредност и предност во однос на нашата така наречена политичка опозиција. Ние ги јадеме и на тој план. Последниве денови чув коментари, па дури и критики од режимот
дека прогнозите што сум ги правил не биле точни. Вели Пендаровски 2014 прогнозираше победа на опозицијата, па не погоди, и овие прогнози што ги кажував на претходните митинзи, вели повторно тоа нема да биде точно на крајот. Почитувани пријатели, вие добро знаете дека Пендаровски не сгреши и 2014. Ние ги добивме изборите, овие ги украдоа и за тоа сега на 11 имаме предвремени избори. Да беше се чисто, немаше да имаме никакви избори, ќе си тераа мандат од 4 години. Но тој мандат не го признавте сите вие во Македонија, ниту го призна меѓународната заедница. Затоа, слушајте што ви кажувам, го повторувам и стојам за тоа. Еве отклада до сите во Македонија, не само до вас што сте тука. Во првата изборна единица, СДСМ и целокупната опозиција предводена од СДСМ ќе победи со двојно повеќе мандати и тоа широко ќе ги отвори портите за голема победа на опозицијата на 11 декември во цела Македонија. Не претерувам кога велам дека ова ќе бидат нашите најважни парламентарни избори во историјата. Тврдам дека никогаш не сме имале поважни избори од овие на 11 декември. И не претерувам кога велам дека политичката важност за иднината на Македонија на овие избори е идентична со референдумот од 8 септември 91-та. Зошто? Затоа што сите знаете, во огромен број гласавме на 8 септември 91-та да имаме држава, на 11 декември ќе мораме да гласаме и ќе гласаме во огромен број да си ја сочуваме државата. Поштувани пријатели, на крајот сакам да ве повикам на тотална политичка мобилизација, на работа дење и ноќе. Победата се наближува, победата е наша, не смееме да ја испуштиме, да гласаме за бројот 4 во сите 6 изборни единици и на 11 сите заедно вечерта да ја прогласиме 4-та Македонска република, слободна република Македонија.